Една од мотивациите е покрај содржински и градењето на компетенции се и сертификатите, бидејќи се обидуваме да размислиме што би им користело, да биде она win-win менталитет. Меѓутоа, ова е за студенти од прв, втор, трет циклус, од сите членови на Алијансата, но и за поширокото граѓанство, стручни кадри, академски кадри, бидејќи темата, гледате и самите, е мултидисциплинарна и, како што е сѐ во Алијансата, проблемски ориентирано. Значи, имаме нешто кое што се обидуваме да го адресираме. Било што да правиме, треба да имаме некоја бројка, некоја одмереност или некоја контрола која што се вика граница во однос на моделирањето. Така да, ова што се случува со моделирањето е само посвесни да станеме колку нас ни треба енергија, колку трошиме и всушност сами да можат со ресурсите студентите да си најдат ресурси, да си ги пресметаат калориите, за да имаме здрав развој и наталитет.